Не се сите со членска книжка. И надвор од тоа не тука заврши акцијата, така? Не. Тоа е акција еднократна. Прво тоа да појаснам дека не само што не се сите со членска книжка на ВМРО, туку значаен дел се не се членови на ВМРО или се во ниедна партија или можеби во некоја друга. Второ, јас тоа еднаш го најавив, сега ќе го повторам, ние дадовме информација во јавноста, јавно ветување ако сакате, дека секоја година ќе имаме една таква операција во која што ќе вршиме проверка на капацитетите на кои што партијата им доверила државна функција. Тие може да се партиски, може да се непартиски. Од најдоле до министри. Ние сме имали и непартиски. Самиот Боцевски беше член на влада и потпредседател на влада, але беше непартиски. Имаме и други непартиски на различни функции. Значи, независно дали се партиски или непартиски, проверка на нивното работење и капацитети, енергија, елан, сила, што сакате земете го, секоја година. Така да следниот таков нов план го најавив за после локалните избори. Природно е сега во локални избори да не се занимаваме со тоа, после да се осврнеме повеќе на тоа прашање. Така што ќе има и во 2013 и во 2014 и понатаму. И дали водите ова како анекс на прашањево? Дали водите сметка, дали ги проверувате информациите кои стигаат до нас, дека и во приватните фирми за кои вие кинете кондури на роудшоа, како инвестиции, дека почнуваат овие што идат на тренинг или што конкурираат за работни места, им бараат партиски книжки. Во приватни фирми? Во тие што се идните инвестиции. Значи, ако говориме за нов бран кој треба да ја ослободи Македонија од матрицата, да биде заробеник на партии, масовни партии и да живее за да добие партиска книжка да си го остварува животот, значи, онда сме ја утнале скоро работата. Неам такви случаи, но не исклучувам дека некој го прави тоа. И на крајот на криштата и приватните фирми работат поединци кои што имаат вакви или онакви обидувања. Моето мислење е дека тоа не треба да биде така, тоа е прво. Второ, јас па имам обратни информации од приватните фирми и од новите што доаѓаат од странство, но и од многу постојани, дека не можат да дојдат до соодветна работна сила. Дека имаат проблем. Тоа го има секаде. И покрај тоа што се говори дека има висок процент на невработеност, конкретно ќе го кажам примерот, не знам дали смеам, но ќе си го дозволам тоа ќе ризикувам, Kemet Electronics. Kemet Electronics контактираа со нашата влада, не со мене лично, со моите соработници, тие ми пренесоа, дека имале сериозни проблеми во прибирање на вработени луѓе кај нив. Дека на некој оглас што се објавил, во соработка со Агенцијата за вработување, објавиле оглас за да прибера што повеќе за агенцијата да им јави директно на невработените. Значи не само огласот, туку и самата агенција да ги потсети, да им прати писмо, мејл, не знам што им праќа, дека има ваков и ваков оглас и дојдете на тој датум во таа просторија кој сака. Првично се јавуваат околу 300, за некои си 5-60 места. Откако доаѓаат и дознаваат дека треба да работат во 3 смени, дека платата е нормална плата, дека не е, не знам, европска. 5000 евра плата или нешто така, се сведуваат на 20, а од тие 20, по патот додека им рекле, ај се од тука од агенцијата, дојдете во Kemet Electronics, по патот си изгубиле едно 12-13 и останале на крај во Kemet дослед 6-7 души. Зборувам за еден од огласите, после они имале нови огласи, нови обиди и така натаму. Се вика ерозија на материјалот. Не, ама еве, токму ова зборам. Ако постои култура на партиска книжка и може преку врски да се осигура со работа, а ништо да не работи, и плюс да падне некој тендерче и што ја знам, заврши работава. Ти го праша него Тоа е култура. за приватните фирми. Фино го праша. Јас од него, пошто е креативен премиер и му ги поддржувам сите реформи што ги најавува, сум разочарана дека ова што јас ја замислував како реформа, клапна. Сега ме охрабрува дека после изборите ќе видиме втор дел. Добро, ја и ти сме по-револуционерни, ние сме дипломати. Ќе го чекаме, ќе го подсетуваме. Не само тоа, подготвуваме и нов закон за администрација. Ете, види. Пред некој ден имав 5-часовна средба со работниците за тезите на тој закон. Сега сме во фаза на тези. Прво се прават тези, па од тезите се пишува закон после. Па после јавна расправа и така натаму.
мислам дека ќе биде крупна, доста крупна промена. И ова се да ми во делот на привлекување на вработени, способни и така натаму, и сега нема секому да му се допадне, нема секому да се допадне, некој ќе биде и против, ама тоа што сме тргнати сега да го правиме ќе биде драстично, ќе се разликува од тоа што е сега, доколку добиеме целата поддршка од Брисел и од сите заинтересирани, мнозинството во парламентот и така натаму. За хакериве не ми. За хакерите, јас колку што знам, хакерската професија не е легална професија. Јас не реков дека е легална, господине Груевски. Направиле пиратска партија. Јас не реков дека е легална, него една креативна, една храбра, една дрска, иновативна категорија на млади луѓе во секоја држава гледаат да ги претворат на своја страна, да ги на тоа да. Тоа е друго. Инаку тие нормално штом не се легални, се илегални, кога се илегални завршуваат у затвор. Што е греф за таква категорија која може да се искористи у разни сфери. Па сега, ако треба и ја да ви давам примери, ако може една Кина да ги користи за индустријска шпионажа или Америка за да води специјални трговски војни или во иновативните процеси на компаниите нивни или за Пентагон потребит, зар Македонија може да се лиши од талентите на тие луѓе? Очигледно не сте размислувале, инаку Не, ние имаме повремено примање на нови кадри, информатичари, луѓе што добро познаваат таа проблематика. Секој од тие луѓе има право и можност да се јави на конкурс, да ги покаже своите квалитети, може да биде прифатен. Ако му гарантира државата дека нема да го затвори. Не, зборувам да биде прифатен во служба, во корист на државата за позитивни цели, не за да блокираме нечии сајтови или да влезе у серверот на Deutsche Bank и парите ги префрли. Значи хакерите најчесто и негативни работи прават. Најчесто. Да, ние и дори да ги вработиме, нема да ги вработиме дел од нив, ако се покажат на некој конкурс за негативно, туку за позитивни работи, нешто. Да, ама сите се радуваме и ги пренесуваме на сајтовите кога ќе изблокираат, ќе му паднат на сајтот на, не знам, некоја соседна влада или што ја знам. Знаете за што разговараме, сега немојте да... Добро, и ти знаеш што премиерот говори. Следното прашање е правото е на Ивица Моцевски. Само сега да го врзам кога сме веќе тука кај реформите пред околу година и пол за жал. Нострификацијата на дипломите и закона за високо образование вратена некаде пред 2006 година. Имено повторно се введени некои инструменти со кои што се поскапува процесот, се оттежнува процесот, се враќаат апостили, документи што ги издаваат општините. Значи се замислете некој завршил на Стенфорд, се вратил во Скопје, треба да се враќа во Калифорнија апостили да зема и така натаму. И товарот на докажувањето повторно е пренесен врз самите студенти. Значи повторно се врати оној стариот процес, не знам. Имаше либерализација. Ова ми е од учениците, имаше либерализација, меѓутоа вратени се старите решенија. Од нив е оваа информација која што сум ја добил. Значи вака, ако е тоа прашањето. Да, тоа е прашањето. Нема никаква промена на законот во негатива од тогаш. Тоа може да се провери. Може, затоа зборам, го проверив. Изменете законот? Изменете. Во кој дел? Значи, инструментот што беше изваден, значи се бараше специјален печат што го даваат општините. Кои општини? Општините таму каде што се лоциран универзитетот, за да може тој да се приложи во министерството за да почне нострификацијата. Ќе го проверам ова, прв пат слушам дека има таков проблем. Тука е зголемен Вие веројатно од еден двајца сте чуле, не, а не сте чуле па другата страна овие. Го проверив и законот. Советот за акредитација. Често пати ние слушаме од некој нешто незадоволен, тој ни ја кажува вистината според него како му одговара. Го проверив и законот потоа. И ретко имаме и прилика да се запознаеме со другата страна да ја чуеме. Сега да ми ги кажете вие колку примери имате? 1, 2, 3 претпоставувам. Не, меѓутоа го проверив и законот, вратено е старото решение, дефинитивно. Не се сеќавам на такво вратено, но не исклучувам дека нешто се случило, ќе провериме тоа. Вие знаете дека јас лично покренав иницијатива во тој период и не само што е покренав иницијативата, и цврсто стоев и ја буткав до крај. Имаше многу спротивставени страни во тоа време, отпор што пружаа дека тоа не треба така, дека ќе ни се спомнат многу неквалитетни или нешто, не знам што, дека едноставно имаше едно усталено гнездо во кое што се измачува студенти од најпрестижни универзитети да се ја нострифицираат дипломата. Потоа со многу маки, со многу отпор и борба со тој отпор, успеавме тоа да го промениме. Јас до ден денес не сум чул дека има сериозен проблем.
Во еден или два наврата слушнав само дека на некои не се признаваа магистратури што имаат само една година постдипломски. Тоа сум го чул, но и некои од нив си отидоа, се вратија, конкретно знам случаи, се вратија си завршија уште една година за да добијат магистар звање во Македонија како нострифицирана диплома. За друг проблем до сега нема слушнато, но ќе проверам. Прво ќе проверам дали наистина законот така го изменет како што вика дека е. Второ ќе разговарам и со надлежни луѓе што за тоа на тоа работат. И ако има таква работа да се коригира, бидејќи ја знаете мојата цел. Не, знам, токму за мојата цел е најлиберално да може и најбрзо да се заврши таа. Е вратен трошокот врз. Добро, сега да резимираме. Ја уште еднаш кажам дека вие веројатно ми кажувате на база на еден или два примери, така да го провериме тоа. Има и друг елемент може да проверите, господин премиер. Тука се враќа она асистентска функција, нели со измените се направи докторантите да бидат тие што ќе се вклучат во настава и ќе помагаат. Сега повторно мислам дека се враќа асистентската функција, која што знаете како кај нас порано се искористува. Еднаш влезеш асистент, потоа до крај си професор. За тоа има големи дебати имавме. Има две различни, да не речам школи, ама две различни принципи. Има принципи кои што порано Боцевски ги застапуваше и кои што ги има некаде, мислам во Америка, каде што нема асистенти. Во Европа има асистенти. Има насекаде и тоа се две, ајде да речеме, теории различни. Дали треба или не треба. Да. Сега тоа е дебата. И Европа и Америка се расправаат за таа дебата. Мислам, научници од Европа, професори од Америка, треба или не треба. Да продолжиме ние сега понатаму, значи сите имаат по едно прашање. Не, може сум имал јас. Не, трето прашање има Боцевски се. Но таму имавме во делот на образованието, сега е третото на Боцевски. Ќе ве потсетам, имавме крупни подобрувања на квалитетот. Он не го поставил уште првото. Извини, ама ако е вака, еве, јас се придружувам до оние што ќе бара партиска книжка. Види, Кире Наумов и Ивица Боцевски си имаат партиско членство и они се привилегирани. Ние што сме овде? Не се привилегирани, се безобразни. Не, безобразни. Не, политички може да влеземе сега. Не може политички, Жоро да си дојде. Чекај сега, ти ми ја земаш емисијата. Па ќе ти ја земам, Горан Минчев. Ова се научивте сите како овој, како се вика Минчев, да взимате туѓи фотели. Ајде, осабнавме. Прашањето, и те молам да не влагаш на другите дебатата, од тие непристојно. Прашањето што да го поставаме во врска со една политичка тема, имено и покрај овој циркус што го прередува СДСМ во државата, кој што не го поддржувам, сметам дека премиерот на Република Македонија има задача, меѓу другото, да пружи рака на другата страна. Така што сакав да ја прашам дали гледате барем 3 иницијативи, стратешки иницијативи, национални иницијативи, кои што можете во моментот во собранието на еден конструктивен начин, на еден отворен начин, да ги поминете, кои што ќе ги зајакнат позициите на Македонија, надворешно политички, внатрешно политички, економски и така натаму, а за кои што сметате дека може да ги протуркате и за кои што сметате дека може опозиција да даде соодветна поддршка. Кои три иницијативи? Било кој. Дали сметате дека постојат иницијативи? Па нека се и 5. Нека се и 5. Не, нека се и 5, нека се и 10. Сметав 3 главни иницијативи кои што ќе подобрат нашата мир во светот, љубов меѓу нешто така. Хипи иницијативи. Во однос, сами зборувате во однос на случувањата од 24 декември или генерално? Генерално зборувам. Во моментов теми кои што ќе зајакнат вашата позиција како премиер, а за кои што може низ една дебата, низ една резолуција собранието едногласно да даде силна политичка поддршка. Аха, како да усвоиме декларации. Декларации, резолуции. Јас признавам, не го разбрав прашањето. Кој го разбрало да нека? Ми се чини дека Боцевски има нешто конкретно во глава, ама не ќе да го кажам. Во анексот. Во анексот се влетат атмосфера. Амандмански. Па значи затоа ја не го разбрав. Ја не го разбрав. А? Ти го разбраме? Не, ова некој пак основоположник на социјалниот либерализам кој има. Се чекам да го плесне. Значи, јас премиерот го прашав. Не, ама ние чекаме будно за премиерот. Еве нека е петка, ако не е тројка, ајде. Добро. Сериозен сум сега. Секоја добра идеја што ни доаѓа нам, или пак ја слушаме од други, а што може да се преточи во една таква форма како што вие спомнавте, ние секако ќе направиме. Ние секојдневно влечиме потези со кои што веруваме дека ја подобруваме состојбата во Македонија и воопшто угледот на Македонија надвор од земјата, но нормално дека правиме и грешки, но дали
кога конкретни 3 резолуции и декларации ќе усвоиме, не ми може во моментот да ви одговорам. Како течи времето, така доаѓаат нови идеи и од натре кај нас, и од надвор. Сето тоа ние го анализираме помеѓу нас, вршиме консултации, размислуваме и влечеме потези. Сега, некоја се потезите преку декларации, резолуции, некоја се преку измена на закон, некоја се преку изјави некакви, некоја се во некоја друга форма, но генерално ќе продолжиме да работиме на секаков вид на форми и чекори со кои што можеме да подобриме ситуацијата, но ако имате нешто конкретно, наистина би сакал да го чувам и да ви одговорам. Жора, смислов резолуција во однос на прашањето за името, кое што вашата позиција ќе Ево што било. Ето. Мислев на тоа. Проблемот со Бугарија. Јас сега да му дам признание дека стварно е премиерот и само он го разбра прашањето. Мислам ми заслужува да си биде премиер човек, да? Да. Не, добро, сега имаме конкретно, значи каква резолуција? Резолуција за? Резолуција во однос на прашањето за името, кое што ќе ги формира. Ние имавме таков еден обид во минатото, но таа резолуција има поголема тежина доколку ја прифатат и партиите од опозицијата. И за жал во тој период не успеавме да ги како да кажам да ги привлечиме кон нашата иницијатива заради некои наши позиции кои што зборувам сега за македонскиот дел, заради некои наши позиции за кои што за дел од нив не беа прифатливи од типот референдум или уште неколку прашања. Зборувам во времето пред СДСМ да се произнесе дека и тие можда би оделе на референдум, или на време вика референдум никако. Све најлошо за референдум, па после од ден на 180 степени променија политиката у една кампања. Рекоа ајде и ние референдум. Но не само референдум, уште 3-4 други позиции во усогласувањата што беа зад сцената, да речеме. Или прво се прави усогласување, па усогласени да излеземе во парламентот, да не се караме за стратешки значени прашања кои што ќе не дополнително компрометираат. И во тој период не се постигна согласност по тоа прашање, иако не мислам дека и тоа ќе ни ги реши проблемите. Генерално не е толкава греда тоа што нема резолуција, но би било добро и да има. Потоа нешто се одеше на варијанта да има некоја поопшта, кај што само декларативно ќе кажеме дека сакаме да го решиме проблемот. И не знам што се случи, дали таа декларација се усвои или не, без прецизности внатре. Тоа е тоа. Тоа би одговорил. Жора Пове. Доколку во иднина почувствувам дека постојат услови. Како што една атмосфера, како што една се премислија за референдумот, да се премислат за уште неколку работи што тогаш не сакаа да ги прифатат, секако дека ќе покренам таква иницијатива, но за такво прашање ќе се согласите, би било добро кога не би било изгласано само од 61 пратеник. Не е страшно и да се изгласа само од 62 уствари се пратеника, и тоа не е нешто лошо, ама е најдобро да биде консензуално прифатена, кога станува збор. Жоро, конечно, 6 пат. Добро. Јас сакам да ја вратам топката на дневно-политички терен, меѓутоа мислам дека има стратегиско значење за внатрешно-политичката состојба. Опозицијата повика на превремени парламентарни избори, без оглед на мотивите. Дали мотивот е за да не учествува на локалните, дали мотивот е на вистина да се врати во парламентот, без оглед повика на превремени парламентарни избори. Вие, односно вашиот извршен комитет, генерално сите тие барања на опозицијата во пакет ги одби, меѓу другото со акцент на тоа дека и барањата за превремени избори го одбивате. Сакам да ве прашам, со оглед на фактот дека во изминатиот период имаше испитување на анкетите на јавното мислење во кое што ви даваат 2:1 дури предност, значи анкета на ИРИ, некои други анкети што се појавија ви даваат предност многу поголема отколку на превремените парламентарни избори 2011 година. Вие истапивте во јавноста и во оваа прилика и кажавте дека народот еднаш се изјаснил тогаш, дека не би сакале сега повторно. Но зошто не сакате превремени парламентарни избори? Значи, дали вие на минатите избори исто така ВМРО ДПМН истапи со една кампања дека треба да се заврши кариерата на Бранко Црвенковски, дека време е за крај на таа кариера. Но дали на овој начин не го продолжувате животот на Бранко Црвенковски, политичкиот живот, нели? Дали со тоа што го оставате уште еден период да лебди на некој начин
како лидер на една структура која еве сега е вон институциите и едноставно да не може да дојде до разрешница во таа партија за нов лидер. Вие рековте и сега дека гледате дека наближува политичкиот крај на кариерата на Бранко Црвенковски, но мислам дека со потегот дека не сакате да одите на превремени парламентарни избори, на крајот му го продолжувате животот. Каков е вашиот став по ова прашање? Благодарам. Прво, ние не можеме нашите политики да ги водиме според Бранко Црвенковски во смисла дали тој се завршил или нешто подоцна ќе заврши. Точно. Ние не можеме се нашата главна преокупација и приоритет да биде случувањето во СДСМ. Наш главен приоритет е случувањето во Република Македонија, во државата. И да одиме на превремени за да конечно му ја завршиме кариерата на Бранко, по мене не е најпродуктивно размислување. Значи, лично мислам дека и преходните предвремени на начин како што ги издействува Бранко не беа најнеопходни, но кога веќе толку запна, кога го изнесе тоа на улиците, создаде еден хаос и така натаму, одлучивме да му учините. Одлучивме да му одговориме на неговиот блеф и да се препознае јавноста дека станува збор за блеф. Да го види, да. Мислите дека и сега е блеф? Затоа те прашувам. Дали е сега блеф или не знам, но знам едно, дека Бранко Црвенковски исто колку и ние знае дека ќе ги изгуби следните локални избори. Тој тоа го знае. А би изгубил ли парламентарни? Би изгубил и парламентарни, да. Добро. Знае дека ќе ги изгуби следните локални избори. Прави се што може да не се појави на нив, за да не дојде тоа што вие го говоревте за конечно заминување од челната позиција на Социјалдемократскиот сојуз. Јас тоа сум го кажал во повеќе наврати. Мислам дека тоа го имаат препознаено и луѓето од меѓународната заедница во оние разговори што јас ги имам, но загрижени се со состојбата до која што тој не доведе. Инаку, тој говори дека причината заради која што треба да се оди на избори е дека немаме легитимитет, особено заради случувањата инцидентот во собранието. Ние сме 6,5 години владеачка партија, од 28 август 2006 година, и во овој период одевме повеќе пати на избори. Ако земеме во времето од како јас сум председател на ВМРО-ДПМН, од 2005-та 6 пати поред ги победуваме на избори, односно граѓаните ни ја даваат на нас довербата. Не знам колку пати треба да излеземе и да победиме, дали на 6 месеци треба избори да има, за да се види дека политиките што ги спроведува Бранко Црвенковски и СДСМ во овој момент не се прифатливи за мнозинството граѓани на Република Македонија и дека политиките што ние ги нудиме се многу поприфатливи од тие. Тоа не значи дека се идеални, дека нема грешки, дека за нешто се согласуваат, за нешто не. Меѓутоа, во главава од тој избор кој што го имаат граѓаните, веќе многу пати дадоа легитимитет на ВМРО-ДПМН и на оваа влада што е сега. Така што некако излегува, тоа на почетокот го спомнавме, секогаш кој е СДСМ на власт има демократија, кога не е СДСМ на власт нема демократија. И тоа е нереално, тоа станува смешно. Сакаме избори, не сакаме избори. Минатиот пат така беше. Избори, на крај ни дојде преку глава, ајде избори ќе направиме. Сега услови, нови. Не сакаме вака, па сакаме на крај. Тоа е една нестабилност, сериозна нестабилност во политичкото однесување на председателот на Социјалдемократскиот сојуз. И ние не можеме нашите политики да ги усмериме само во односот ВМРО-СДСМ. Ние треба да гледаме и дека имаме добиено доверба од граѓаните да спроведиме проекти и програма, да ја реализираме и треба да се трудиме колку што можеме подолго во нашиот мандат, да го задржиме подолго нашиот мандат, за да ги спроведиме тие политики и тие проекти кои што сме ги ветили. Тоа е тоа, не знам што да одговорам друго. Ти не мислиш, извини, дека ќе крај на политичката кариера на Бранко Црвенковски ако загуби само на локалните избори? Па нема да оди. Ке рече не ми дадоа парламентарни, не одам на локални. Ако не оди, освен што нема учество во централната власт, нема да има и во локалната. Па ќе одат 4 градоначалници како независни. Ако тоа им е добро на членовите на СДСМ, нека биде така. Тогаш јас не можам ништо да направам друго. Значи, советите на општините, да кажеме, на СДСМ, у Кавадарци или у Прилеп, ова ќе се тогаш 100% ВМРО
Тоа е на некој начин Која добивка на СДС? Тоа е Вие давање грешите. простор на друга партија да се појави Па, ќе се појави, нема или други луѓе и така натаму. Значи ако се е тоа нивна проценка. Нема празен Ја не простор. можам да се Само грижам за грешите нив. Значи, во оценката дека Бранко Црвенковски со тоа што ако се појави на локални избори и ги загуби, Дека дека ќе ќе се повлече. Нема- И да ги загуби нема да се повлече. јас не реков Тука не реков сигурно ќе се повлече, но ќе биде под сериозен, зголемен притисок ништо. за повлекување. Од кого притисок? Ќе биде внатре во неговата партија, од кого? Добро, Треба да биде. Од мене ли да биде? Ај да не водиме, не, притисок од која негова партијата, партија? од јавноста, значи Па имаме јавноста демократска го јавност утепа која што молејки дискутира, да се тргне. имаме медиуми, Не се имаме трга. аналитичари, значи ќе почувствува притисок зголемен. Па и Имате сега. ли и сака да го избегне тоа? Само да завршиме со едно кусо имавте ли политички притисок за некакво подавање рака во смисла на тој диалог за делумно, мислам дека бидејќи ја гледам реториката на СДС, ама они од герилска борба дојдоа до диалог, сега веројатно ќе седат на маса па ќе почнат да чукаат на парламент за да влезат и така натаму. Дали сте спремни некаква мала рака да им подадете во смисла на тоа да се вратат луѓето во институциите на системот, затоа што навистина мислам дека ќе почнат да бараат, да молат да се вратат. Отприлика Спремни сте ли нешто да попуштите од анализата дека Па терджии се они познати. Демохристијани, одма, На си оброз, театар. ќе влезат, гледаш ти партијата нивна побара од Јани Макрадули да се извини, испокрши човек од државен имот, ја да скршев ке ме го апсе. Јани Макрадули да се извинел, они бараат као партија. Што сакаш понатаму? Иш не треба ова прашање или ја го одговорам. да. Интересна да биде емисија, пошто ме утепавте прво полувреме. Да. Значи нема прашање или има? Има прашање. Значи вака. Ние сме подготвени ако некој изгрешил и сака да исправи грешката, да му го возможиме. Терджија, виде? Дозволете демократски да се изнасмееме. Смете се вие. Плурал Добро, малку сакаме да така да. Мислам, Овие многу- доцни часови да. Сериозно ве сваќаме, ама малку и опуштено, извинете. Ако, добро. Не се лутиме, ние Па и да се лутите тоа вие, ке ни простите. ќе ви простиме, да. Добро. Смете си се вие, ние ќе тераме со тоа што сметаме дека не е добро. Значи, ние сме подготвени, ако они сгрешиле, да направиме чекови со... Еве, спомнаа дека сакаат засилен мониторинг, нема никаков проблем за тој засилен мониторинг. Спомнаа дека не се сигурни дали се пречистени списоците поред, да ги допрочистиме некоја методологија, спомнуваа, треба да се усвои опсе, кажал, не знам кој кажал, да усвоиме таа методологија, ако има таква работа. Значи сите оние што се околу изборниот Тоа се, законник како некој да елемент. кажам, тоа се формални работи, тоа е онаа екзит стратегија да добијат. Да добијат стратегија за излез од оваа ситуација. Апсолутно мора да добијат. Морам да ви кажам, ние таква стратегија цело време нудевме во овој период, од како почна случувањето. Значи, тие прво објавија дека ќе го блокираат буџетот. Ние понудивме компромис, понудивме Намалување амандмани на буџетот, понудивме 40. исто така гаранцијата од Светска банка за заемот што требаше да се земе, да не ја користиме После- до избори, после освен локални. за делот за враќањето на долгот. Другото За да посебно. не остане она приказна дека ние сакаме да ги искористиме парите во изборни цели, не знам, да плаќаме сега се и се што и така натаму, иако од тоа нема блага врска, меѓутоа и тоа го понудивме. Понудивме во многу моменти, понудивме начини да тие имаат излезна стратегија. Точно знам дека ден пред случувањата, на 24-ти, председателот на Собранието Трајко Велјановски телефонски во неколку наврати комуницираше со генералниот секретар на СДСМ во обид пред денот кој што следуваше да се изнеде решение, нудејќи му други такви излезни решенија. Сите беа Односно одбиени. буџетот на Сите понуди за компромиси и за излезни решенија беа одбиени без контрапредлог. Значи јас тука гледам дека не се имало намера да се излезе од ситуацијата. да се најде компромис. Намерата била да се заглави. Иначе, да обично човек која сака да добие нешто, па дава контрапредлог. Остава просто. Малку ми се 40 амандмани, сакам 80. 80, да. Малку ми се 2,5 милиона, сакам 6 милиона. И тогаш имаш... Преговарале со себе, фактично. Преговараме со себе, но и ние сакавме да се убедиме дека тоа е така. Ние верувавме дека веројатно ќе одбијат, но викаме да пробаме.
наша одговорност како водачка партија да пробаме да спречиме несакани настани што предвидувавме дека може да се случат. Така што ние и до сега го правевме тоа. И од сега па натаму сме подготвени да им помогнеме да излезат од сегашната ситуација во која што се најдува, но и во која за жал доведува земјата која станува збор за меѓународниот углед, бидејќи сите добро знаеме дека некому му одговара ова навод. Така. Не сите гледаат на ова онака како од друг континент. Некој гледа на ова со добра пресметка. Јас знам, се читав еден извештај, еден наш амбасадор во една од земјите кои што често не засега се сретнал со тамошниот заменик министер, кој што по средбата се распрашувал за детали за овие случувања. Значи, заменик министерот на една соседна земја, која што не ќе спомнам, а многу значајна за нас, по од средбата, само за тоа. Само треба, не знам, некои 30-40 минути, само за тоа прашува. Значи, на некој тоа му одговара и тоа Црвенковски го знае, но очигледно не му е грижа за тоа. Не му е грижа, дури можеби посакува земјава да влезе во поголеми проблеми, познавајќи ја неговата ментална матрица, тој така размислува да во еден хаос граѓаните довербата одлуча да додадат на некој друг, па макар и да тој не име во приоритетите, но кога дошол до таков хаос, ајде да ги тргнеме овие да дојде некој друг, нешто да се смени. Тоа е една лоша ментална матрица. Тоа е една лоша политика, еден лош начин на размислување, кој што е штетен за државата. Имаме ситуација каде што председател на партија трга од личниот интерес. Тој му е на прво место, на второ веројатно му е партискиот и на трето, последно му е државниот. Јас ќе ве потсетам во овој контекст кога зборуваме на еден друг настан за кој што со дел од присутните во тој период имав големо несогласување и не само со присутните и со голем дел од партијата. 2004 година имавме председателски избори. Помина првиот круг, дојде време за вториот. Во првиот круг водеше Бранко Црвенковски, втор беше Сашко Кедев. Ако тргневме од личниот и партискиот интерес, на мене мисли. Веројатно, неверојатно, сосема сигурно е дека ќе пропаднеа тие избори. За 2-3 месеци ќе имаше нови, последователно веројатно или ние или тие ќе го направиа истото. Ако ние водиме, веројатно тие ќе направиа бојкот, ако ние водиме, ние на нив. Пак имаше трети, четврти и ќе одеше до недоглед, земјата ќе влезеше во длабока политичка криза. Вие му помогнавте на Црвенковски да стане председател. Јас во партијата ќе бев херој дека ова е лоша анализа. Во ред. До сега немаше да ги имаме проблемите што ги има цела Македонија сега со тој човек. Мирка, само ако може да се докажам, па слободно ти после вклучи се и кажи го твоја став, кој што веќе и кажа неколку пати. Па ме прозва. Океј. Така што, мојата проценка во тој период и на поблиските мои соработници беше дека ние сме на тие позиции и претендираме да бидеме премиер, министри и така натаму заради државата, за да направиме нешто државата се придвижи напред. Јас не сакам да им бидам премиер на луѓе на кои што преходно, заради личен или партиски интерес, им правам штета. Ја втурнувам земјата во политичка криза, година дена хаос и само избори, целото внимание на избори, заради тоа што ете јас да не доживеам некаков пораз или така натаму. Тоа што они потоа си ја расипаа работата со правењето на фалсификат во вториот круг. Се дозакопаа да не добие Бранко Црвенковски легитимен мандат, но тоа е друго прашање. Сакам да кажам, јас кога бев во ситуација, дали да го бирам личниот интерес или да го бирам државниот, го одбрав државниот. И јас бев подготвен да си заменам од ВМРО тогаш. Затоа што голем дел од членството го подржуваше ставот на Ѓорѓиевски, кој што јавно излезе. И јас знаев дека јавно ќе излезе. Беше јасно дека јавно ќе излезе и имавме преходна комуникација во која што тој ми изрази несогласување. Јас знаев дека во тој момент Ѓорѓиевски беше многу силен во партијата, тој беше и почесен председател, неодамна заменат од кормилото на партијата, и знаев дека влегувам во тежок ризик, кој што може да заврши со тоа што јас ќе бидам исфрлен од ВМРО-ДПМН како губитник. И така да ја завршам мојата политичка кариера. И со целиот тој ризик одлучив да постапам во, јас така верувам и така верувам и денес, во корист на државните интереси. И така поставив. И има многу несогласување и тогаш и сега. Мирка се јави да потврди дека се уште има истиот став и не се согласува и во ред, тоа е легитимно. Секој да мисли различно, односно некој да мисли различно. Сега Бранко Црвенковски е во една слична ситуација. Тој знае дека ќе изгуби на следните избори и знае дека ќе се соочи со зголемен притисок за негово заминување.
Ако оди според државните интереси, тој не би требало да бойкотира избори. Сите овие други работи поврзани зошто ќе ги бойкотира се приказна, не знам. Мониторите, не биле чисти до крај списоците и слично, тоа е приказна. Тој бара начин да не оди на избори, заради тоа што на прво место го има личниот интерес. Дори не би рекол и партискиот, бидејќи партијата ќе губи со ова. Само тој привремено може да нешто да добие. Тој верува дека привремено ќе добие. И тука е главната наша разлика. Ја бев подготвен да си ги соберам личните работи од канцеларијата и да си одам од политиката, но да не направам штета на државата. Така верувам во тоа. И така постапив. Ми се случи подоба на партијата заради тоа. Ми се случи раскол во партијата. Една огромна група со Георгиевски замина од ВМРО ДПМНЕ, формира нова партија, настана хаос. Но ја останав сврстен на тоа дека јас претендирам да бидам премиер на овие граѓани без при тоа да им правам штета за да ја станам премиер. Така верував и така верувам и сега. И тоа го говорев и тогаш и сега. Се случи раскол, се случи поделба, се случи се што се случи, еден куп критичари, што не ме нарекоа предавник, наместено, договорено, платено, купено, се и се што. Сега, одреден број години подосна, 10 години подосна, имаме иста ситуација, само на другата страна. Тој што тогаш го доби бенефитот од таа моја политика, сега го прави обратното од тоа што јас мислам дека треба да го направи. Тој треба да работи во корист на државата пред се и така ќе го ценат граѓаните. Ако тој работи не во корист на државата кога е во опозиција, не можат да му веруваат и да му дадат доверба да дојде на власт и да веруваат дека ќе работи цело време во корист на државата. Тоа е моето мислење и позиција. Добро. Прифаќам и други мислења дека има, тоа е нормално. Да влеземе во вториот круг на прашања, ако се согласни сите. Може, Денко, со тебе почне? Добро. Јас си заборев на правото на второ прашање и сега ќе бидам релативно пократок. Со еден збор. За еден професор. Јас најав неко, дека би можел да ви упатам 101 критика. Ова е повеќе една забелешка и тоа не само до вас, затоа што според некоја дефиниција, ВМРО ДПМНЕ и ние Зелената партија Дом, ја еден член или активист на Зелената партија Дом, забелешката едновремено се однесува и на мене, односно на нас самите. Имено, би се задржал на три теми, повеќе како констатации и прашање што треба и мора понатаму да се прави. Прво, од позиција на мојот социјален статус, да кажеме местото на науката. Јас со години се залагам за Министерство за наука, не само поради тоа што за да добиеме уште една нова институција, една бирократија, уште нов број возачи и така натаму, туку од потребата да се обедини, да се институционира умот. Значи, да го сплотиме она што го наречуваме ум, доблест, патриотизам, целата она сива материја, имам впечаток дека се уште не успевате или не успеваме да ја соединиме младоста и искуството на умот. Тука во тој контекст е и високото образование, местото на универзитетот, посебно на универзитетот Кирил и Методи. Имам впечаток дека се уште робуваме на некои идеолошки предрасуди од минатото, малку бркаме наука, идеологија и политика. Значи, со еден збор да направиме едноставно една институција, дали тоа ќе биде Министерство за наука или некоја друго тело, каде што едноставно ќе бидеме посебно младиот ум, јавна тајна дека сивата материја, односно мозоците, ни се одлеваат, младите школувани кадри, ние ги школуваме, ние го плаќаме тоа образование, они ни бегаат и тој ум понатаму во другите средини ни се продава, нели? Ние го плаќаме, а тоа се наши деца, наши кадри. Мораме да сториме нешто да ги задржиме младите луѓе тука. Она втора тема, на втора рамниште, исто така по некоја дефиниција, еколошката состојба во Македонија. Јасно е дека ние мораме да изготвиме еден концепт на економско-еколошка стратегија за развој на Македонија. Не само поради тоа што соседите, секако, толку е географската близина голема, што еколошки непропулзивни објекти, фундирани само врз профитна логика, нема да ни дозволат ни соседите, а камоли Европската Унија.
што значи еколошката проблематика гледаме како е. Сите дишеме, односно гледаме сите дишеме загаден воздух. Тоа е нешто што не загрозува. А според она што сум чул, едно стопанство или една заедница која планира со децении напред да се грее на ќумур или на дрва и да чурат оджаци и така натаму, мислам дека тоа мора добро да го преиспитаме. И крајно време е една, ја нарекол, економско-еколошка парадигма или образец која Македонија на државно ниво мора да ја донесе. Не сакам да се преценувам и покрај врвните интелектуални кадри и експерти што ги имаме во нашата партија Дом, ние сме сепак релативно мала партија која може тоа самата да го направи. Јасно е дека како е далеку поголем коалиционен партнер, мораме тоа да го направиме заеднички. Чинам дека тоа недоволно се обрнува внимание и тоа недоволно се гради и се прави. И третото, она една констатација која е исто така од моја, така да кажам, професионална позиција, фактот дека сите предложени, тоа не е само на листата на ВМРО, тоа се носи на сите партии, предпоставам дека така ќе биде и во другите партии, од сите предложени 9 или сега веќе 14-15 кандидати за градоначалници нема ниту една жена. Тоа е проблем кој мора да се постави на од кој да, од коалицијата? Меѓу другото. Не, ја па не само коалицијата. А те Не стресе сега. Јагнова е кај нас кандидат. Не знам, се извинам, во првите 9 вие излеговте со листа да... Во првите 10 беше Јагнова. Тогаш е таа 10, а јас не прочитав. Првите беа 10 па 9. Така ли? Во првите што ги објавивме... Меѓутоа, и да е една ластовичка нече ни пролеце. Јас се надам дека ќе се согласите со мене дека застапеноста, воопшто присутноста на позиции на мој каде што се донесуваат битни така и во емисијава, е недоволно. Овој пат Протестирам и се оградувам. Се бори за... Ја не припаѓам во маргинални групи и господине професоре, престанете жените да ги третирате, не знам, од никакви, јас се извинувам што ми упаднавте во збор. Ако сме способни, ќе си се избориме сами, Јас се извинувам што ми упаднавте во збор. Не спомнав никакви маргинални групи. Од прост антрополошки факт дека не може да биде маргинална група пола од човештвото, односно пола од македонското. Добро, да го чуеме се одговорот на премиер. Не држи терминот маргинални. Јас мислам дека не разбирате на што мислам. Акцентот ми е, затоа што фактички постои 3 прашања, доколку не сте подготвени да одговорите за местото на науката или за ова, ја би се концентриран како најважно прашање на еколошката стратегија. Зашто да? Подготвен сум на сите, така што така се договоривме. Нема никаков проблем, едно по едно. Во повикав се договоривме дека нема Не, можеби местото на науката би било прашање до министерот за образование и наука, но ако сакате се разбира да ми одговорите. Околу науката лично мислам дека дали ќе има посебно министерство или ќе биде во склоп со Министерство за образование не е голема улога. Главната улога е во тоа колку една влада ќе ја даде приоритет на поддршката на науката. Можете да имате и посебно министерство и да вирее како некое беззначајно и слично, без многу голем буџет и така натаму. Во овој дел, јас би кажал дека, моето мислење е дека ние направивме многу чекори проекти со кои што далеку повеќе отколку споредено со нашите конкуренти во политиката во минатото направивме во овој дел. Ке кажам некој од нив, се разбира не сите, но ќе тргнам од ова што последно го правиме сега, а тоа е, како што знаете, од неодамна донесовме стратегија за иновации, стратегија за поддршка на иноваторскиот дух во Македонија. Од пред година и пол јас формира специјален комитет кој што лично го водам, кој што заседава еднаш во еден и пол месец и на кој што разговараме за поддршка на предприемништвото и иновациите. Оваа стратегија произведе неколку нови закони, дел од нив веќе помина во парламентот, и еден од нив предвидува формирање на специјален фонд за поддршка на иновативни идеи, кој што мислам дека во текот на оваа година треба да проработи, веќе се одвоени дел од средства во буџетот за првите поддршки што треба да се дадат. Ангажирав и советник од Израел за ова прашање, кој што истите работи ги работел во Израел, во подемот на Израел во делот на иновациите, и тој стана мој консултант од пред неколку месеци.
и кој што доаѓа повремено на нашите комитети и состаноци, разговараме, дебатираме со него. Ги собрав во комитетот повеќе луѓе што ги знам или што некој ми ги посочил дека се отидени напред во оваа област и дека имаат што да кажат, да помогнат. Независно кој каде припаѓа, дали е член, не е член или е други член на друга страна, се што можев да најдам креативно и во таа сфера со искуство и образование го повикав. Се разбира, сигурно има уште многу што не сум ги знал или не сум дошол до нив и не сум ги повикал, но од она што го знаев, ги повикав сите. И одиме чекор по чекор со многу работи. Значи, ќе се формира сега скоро, зборам за наредните 4-5 месеци, фонд, кој што неколку пати годишно ќе поддржува финансиски најдобри проекти во Македонија. Се договоривме тој фонд, односно одлуките за делење на тие пари, да ги води меѓународен борд кој што од време на време ќе се менува, за да не се збори дека локално сме и поделили на еден или друг, афирмирани лица од различни држави да дојдат, да ги погледнат проектите, да ги проучат, да ги видат, да дадат свое мислење, за да се избегне, оти тука е голема опасност секогаш да го обвинат за нетранспарентност, договарање, перење пари и така натаму. Иако тоа не се преголеми суми, но на нив многу ќе им значат, на компаниите кои што прават иновации, на луѓето, поединците кои што прават иновации, и посебно ќе ги поддржиме оние кои што имаат комерцијална вредност, кои што можат да подоцна да отворат нови работни места, да отворат нови фабрики и така натаму. Знаете сам дека имаме програма за набавка на околу 190 лаборатории. Половина од нив ги набавивме и се веќе во Македонија. Ретко кој дал поголема поддршка во тој правец. Можам да ви кажам, од тие што ги набавивме во лаборатории, еве, ние нова да не набавиме, само овие што ги набавивме, вредноста на набавените лаборатории е многу кратно поголема од сите лаборатории што се набавиле во Македонија во последните 50 години. Може и повеќе. Ако нешто е потребно на науката, тоа се лаборатории. Нема права наука без можност за тестирање, истражување и така. Добро, мислим и на општествените и на духовните науки. Не само на техничките и на... Се трудиме секаде. Ние, Боцевски беше раководител на тој проект, тој може и поконкретно да ви каже некои работи. Ние на сите универзитети и факултети им побаравме мислење и предлог за набавка на лаборатории. Тие дадоа предлози, ние формиравме некоја работна група, во која што самиот Боцевски учествуваше, и на крај ги издиференциравме кои лаборатории се најважни за државата и ја почнавме набавката. За некој од нив немаше ни понуди. Имавме проблем што за некој нема никаква понуда. Например, лабораторијата е составена од такви елементи што треба 2-3 фабрики да се спојат за да ги ја направат и не се спојуваат, така што некој од нив не се јавија по втор пат, трет пат и така натаму. Така што во тој дел направено е многу. Исто така направено е многу во делот на реформи во образованието со кои што се подигнува квалитетот на образованието, кое што ги тера самите професори повеќе да обрнат внимание на наука и во тој правец и да ги награди во тој дел. Може би некој од вас не се согласува со тоа што го направивме, но ние сме убедени. За жал, камо среќа. Ние сме убедени дека тоа е добро и веќе бројот на научни трудови расте. Расте и бројот на објавени трудови во меѓународни списанија, расте и бројот на меѓународни трудови во списанија со импакт фактор. Значи, ние сакаме да ги натераме нашите граѓани кои што се ориентирани кон науката, или решиле во својот живот да се занимаваат со наука, не се занимаваат само локално и тука си кажуваме што сме смислиле, да излезат на меѓународен пазар, своите идеи да успеат таму да ги наметнат, продадат или како сакате. Тоа во значајна мера го немавме, особено во општествените науки. Ако некаде нешто имаше, тоа беше во техничките или во, не знам, можеби некаде и во некои... И природните науки, да. Природните и техничките науки, таму релативно добро стоевме. Тоа не е одлично, но добро. Но во општествените, па и во можеби медицинските до некаде, резултатите беа многу слаби. Си правевме трудови меѓу нас тука, за да се земе некоја ситна пара од Министерството и тоа не е вистинска наука. Со чест на сите исклучоци, да не ме свата дека сите во општествените биле лоши или во медицинските, со чест на сите исклучоци, јас не можам да зборам за поединци, зборам глобално. Имавме за останување и затоа и отпорот најголем беше од професорите во општествените науки. Она што го направивме од пред една година е да ги поттикнеме нашите студенти, но не само на додипломски, туку и на постдипломски и на докторски, доколку бидат прифатени.
на било кој универзитет во светот, кој што е рангиран меѓу првите 100, односно во техничките науки меѓу првите 200, комплетно се покрива државата. Господине Скаловски, вие сте возрастен човек, имате доволно искуство да се подсетите кога во минатото државата го правила тоа, прво, и второ, да ни посочите една држава во светот што го прави истото, вклучувајќи ги најмокните и неразвиените. Нема втор пример во светот каде што државата вели на сите граѓани дојдат, вклучително професори, научни работници, асистенти, обични граѓани, обични студенти, мислам, кои што не се дел од некои институции, нека ве примат само на факултет, дали за докторски. Докторски е наука, така? Дали за специализација во медицината, дали за магистерски или за додипломски, што е веќе образование, не е наука, се ви е покриено од државата. Кога велам се, мислам на школарина, што е доста скапо, особено на највисоко рангираните, престој, домување, осигурување во земјата, секакво здравствено и секакво, транспорт, плюс еднаш годишно си дојдат дома си ги видат најблиските. И не знам уште што беше сега, уште една-две работи имаше, значи... Добро, тоа се нови... Школарина, тоа влегува, во школарина се влегува. Само не ги облекувате. Учебници, ако и тоа. Само не ги облекувате. Не ги облекувате само. Па имат стипендија сигурно. Уште од дело, што викате да им повеме. Само не се облекувате. Плюс, за да конкурираат на тие универзитети, тие треба да познаваат добро англиски јазик, на најголем дел од нив, па се полага меѓународна диплома TOEFL и тоа кошта нешто. Тоа кошта нешто, колку кошта? 100-200 евра и тоа им го покриваме. И се сеќам во владата, организиравме едно време да се полагаат, да дојдат и така натаму. За жал, голем дел од тие пријавените не ги постигнаа резултатите. Првиот обид ни беше некаде 2008-2009, ако не се лажам. Тогаш важеше само за асистенти на факултети. А сега, од пред година дена, за сите, значи за невработени, за буквално за сите. Значи прва година факултет све било, така? Од факултет нагоре, не? Не, секој што ќе се запише на факултет нагоре, да, не може за 5 годишно дете. Не, од факултет прво. Дали имаме други програми? Зборот ми е од факултет нагоре. Штом се запише готово. Од возраста кога е за запишување на факултет нагоре, дали е за факултет, дали е за постдипломски, дали е за докторски, или и плюс за специализација на лекарите. Во една од 100 во болница која што е афилирана од една од 100 највисоко рангирани универзитети во светот. Комплетна специализација. Дали е специализацијата 3 години, 4, 5 или 6, ние сме подготвени комплетно државата да му ги покрие трошоците. Нормално имаме договор да тој после се врати во земјата. Сега е уште полиберален договорот отколку во времето кога беше тој првиот бран со асистентите. Сега договорот вели доволно е само после тоа 6 години да живее и работи во Македонија. Дори не мора да работи во државните институции, фирма своја може да се отвори, да си работи, но да е тука. 6 години да е тука, да не живее во Америка или во Франција или во Англија, или не знам каде. Да. Тука да виде, тука своето знање да го имплементира тоа што го научил. При што дадовме уште една предност, а тоа е кога ќе заврши таму, да може уште 3 години да остане да работи, доколку го примат во една од првите 500 според Fortune листата компании. Бидејќи сметаме дека тоа е уште еден факултет. Да се вработиш во една од 500 Fortune 500 компании и да работиш 3 години е како да си завршил уште еден факултет во таа држава кај што си. Така што и тоа му го признаваме, да не доаѓа во Македонија да после тоа да се врати. После тоа, ако реши да остане, може, но да ги врати трошоците, мислам дека дупо или тоа дупо. А ако се врати, тогаш не треба ништо, доволно е 6 години да престојува и работи во Македонија, што сака и каде сака. После тоа е слободен. Не треба ни да враќа пари, ни ништо, ако сака може да живее во странство, сака може да живее во Македонија. Мислам дека по директен, конкретна подршка на научните работници, па и на студентите. Нели тука имаме повеќе градации. Значи тоа важи се и во општествени науки, во се. Во се, буквално во се. Добро, тоа е генерално. Во се. Сите ваши колеги на факултет, ако сакаат асистенти, студенти, па и професори, ако сакаат да имаат нов докторат на било кој од овие 100 рангирани универзитети според Шанхај или 200 во делот на технички науки, може да рачунаат дека имаат комплетна подршка од владата за тоа. Тоа е само една од работите. Значи имаме повеќе други. Не ни одобрувате вработување на асистенти. Кубуриме со кадри. Не е иста состојбата во сите. Сега пред малку викавте дека не треба асистенти. Школи се нели? Европска американски Не сум рекол дека не треба. Не ми кажавте колку има ли навалица за ова
тоа е друго прашање. Тука е малку поразително. Одговорот Се истепале луѓето. Именно сакам да дојдеме до суштина. Чекај да чуеме. Различна состојба од факултет до факултет. Ама тоа се Многу различно. Денко, тоа се ваши. Добро, јас затоа не сакав, не очекував толку истрпен одговор. Ова стварно. Има ли сега на овие Ќе понуди? се навратам наназад кој ни беше првиот бран, само за асистенти беше тој, не за сите граѓани. Мислам дека Ивица може и поточно да каже, него го назначивме да го раководи проектот, мислам дека еден или ни еден. 40 изразија интерес, 9 се појавија, 20 најдо ангажман и ниту еден не се пријави на крај. Тоа Да, друго, По-прецизно си кажа човекот. апдейтирајте сега. Второ, сега новиот бранд кај што викаме не само асистентите, Сите. цел народ. Кој ќе успее да го примат, само да го примат, да ни донесе белешка дека е примен и другото е наша гриша. 14 ги примија, мислам дека 12 отидоа или 13, еден од некои семејни причини нешто се предомисли. 12 или 13 во првата година замина, сега втора година, сега ќе видиме. Очекуваме сега нови. Па не е лошо, ама и може да биде многу подобро. Сме е сјајно. Знаете што, јас кога студирав да ми кажеше некој дека имам можност 7 покрај државата, јас само да се запишам. Сега уште пак да ја пак да се разјаснам. Тоа важи да кажеме и неизмерно среќен ќе бев. тоа важи и да студираш што там виолина, не знам што, глас, све. Да. Све. Тоа под услов да си ги заработил оценките на факултет сам, да си учел, Не бе, само. Да си да навистина талент. така е, да си сигурен у себе и у своите знаења, тогаш ова Следна работа фали. што правиме, ако може да ви кажам и за ова, се обидуваме да привлечеме странски универзитети во Македонија. И тоа ни оди многу тешко, бидејќи нема кандидати да се запишат. Нема студенти. Нема студенти. Значи, имавме со Бостон, обид, Бостонскиот универзитет, 50 во свет. Најдовме еден македонец таму, кој што е професор, и човекот даде се од себе да, иначе Бостонски универзитет нешто не е посебно заинтересиран во Македонија да отвори свој клон, ама благодарение на тоа што имавме поддршка од еден наш македонец таму, тој со раководството разговараше повеќе пати, ги убеди и на крај отворија едногодишни студии тука и нема потребен број на студенти, иако ние кажавме 20 студенти, а 20 беа минимум потребни за да почне една генерација да се формира, ќе ги покрие од 20 ќе покрие државата. Ако има над 20, ќе си по ранг листа на успешност ќе си платат другите сами. 20 не се јави. На какви студии? Еднаш, два пати на информатички. Тоа беше на информатички. Еднаш, два пати, три пати дигна раце си отиде. Хакерите на Хакерите на Хакери ги немаше нешто, да. Тие немаат ни високо образование, тие се занимаваат со друга активност. Потоа беше уште еден универзитет од Охајо, од Колумбија. Коламбас, да, Охајо Стейт. Не Охајо, туку не може да се сетам Мило Ивановски кој што има завршено. Оно ги реше таму. Охајо Стейт, мислам. Во Охајо, во државата, во Охајо Стейт во од Коламбус, Колумбус, не може да се сетам, не беше Охајо Стейт, друг универзитет. Тие отворија по бизнис во Македонија. Едвај по повеќе обиди успеавме да формираме група. При што од 20, 10 ние даме стипендии. Малку се изместени вредностите во општеството во 90-тите години. Многу се Тоа е многу Малку повеќе. Ние повеќе, со разни кампањи, со разни Немаме вакви чекови квалитетни понуди се учења. обидуваме да ги вратиме вистинските вредности. Реформите што треба да Извинувам. Се обидуваме да ги вратиме вистинските вредности, но во 90-тите се изгуби компасот за вистинските вредности. Средно образование треба да И ние професорите се обидуваме тоа е прво, да значи, ги вратиме значи, вистинските вредности. Имено. Не верувам дека не. Особено не за дел од нив. Тоа е едниот проблем. Значи, поместени се вредностните критериуми. Смален. По-успешен човек се цени ако, не знам, има толку и толку дуќани, отколку Така. ако отишол напред во знаење, во тука е креативност, во проблем. наука и така натаму. Да. Тоа се менува постепено, се враќа. Дај Боже. Јас сум многу оптимист затоа што гледам дека пополека се беше отидено многу во аут. Сега постепено се враќа, но ќе треба уште време за да се врати. Па и самите политичари во 90-тите години не промовира такви критериуми како успех. Самите тие не се ни обидуваа нешто во тој пример, дух. со својот пример. Со својот пример, да. Тоа е за жал. И не ќе во детали додам и со примери, бидејќи да не излезе дека злоупотребувам емисијата. Второ, опаднато е нивото на образование во основно, средно, па и на факултет.
И после последиците се кај нас во високото Последиците образование. се кај мене во владата, бидејќи штрajкуваат, односно демонстрираат професорите против мерките што ги презимаме за подигнување на квалитетот на образование. Така е. Преземавме еден бран, видовте што не снајде. Ќе имаме нов бран, подотвуваме нови измени за да се подобри квалитетот. Веројатно истото ќе не снајде, може и повошто од тоа. Да, но да не ги обвинуваме само професорите, и родителите се тука одговорни. Ќе дојдеме и до тоа. Колку обрнуваат внимание на воспитувањето на веќе сме во собствените фаза деца? на изработени тези и за подигнување на квалитетот во основно и во средно. Наскоро ќе излеземе со тие во јавноста, веќе сме во завршна фаза. Ќе има револуција. Екстерното тестирање кога ведовме, видовте што се случи. Демонстрира, вика, крша, мава со јајца и така натаму. Па Уставен суд го поништи. Па разговарав со еден по телефон од нив, викам, добро, може ли само да знам зошто го поништите? Па вика, да ви кажам, премиере, знаете, еве, демонстрираат ученици, не е згодно, па викам, кажете ми правен аргумент, вие, тоа е мој проблем ако демонстрираат ученици. Јас знам точно зашто демонстрираат, ги подбуснуваат наставниците за да оти на крајот се рефлектира на нив целата работа. Па знаете, ние имаме тука внуци, па и тоа, на тоа се сведе разговорот, благодарам. Многу јак аргумент. Мислев ќе се да информирам вака поконкретно. Веројатно нешто правно напишале во образложението, нашле нешто. Отпор. Невиден отпор против подигнување на квалитетот на образованието. Тоа се одразува после да немаме квалитетни научници. Тоа се одразува да немаме луѓе на кои што без пари ги плаќаш да одат на најјаките универзитети во свет, нема кандидати. Имено. И затоа работиме темелно, од темел да ги промениме работиме. Затоа правиме крупни промени во кои што треба да делува на високото, средното и основното образование да станат поквалитетни. Ги спомнавте родителите. Факт е и тоа. Транзицијата го донесе и тоа. Јас разговарав со повеќе наставници приватно. И кога бев во опозиција уште и сега. Некои од нив ми велат вака. Видете, викам, зошто на сите им пишувате петки? Еве, слушам дека скоро сите, не сите, ама имаат петки или четворки и петки така. И една наставничка, која што сега не се сеќам ни како се викаше, во една прилика ми вели вака, видете да ви кажам, вика, откако дојде транзицијата, откако се напушти социјализмот, почна да се раѓаат многу преку ноќ настанати новопечени богаташи. Без култура. Значи, одеднаш им дошле пари на луѓе кои што не знаат како да се однесуваат и раководат со тие пари. Тие се почувствуваа многу мокни и почувствуваа потреба таа мок да ја употребат за притисок врз нас наставниците, да им пишуваме високи оценки на нивните деца. Почнавме да се соочуваме со голем притисок од разни мокни луѓе. Со закани дека ќе бидеме избркани, сменети, дека они се мокни, дека може секога купат, да платат. Ој, баш моја 2005 го праве со една наставничка. И вика, ние почнавме, збори за целата фела, почнавме да попуштаме по тој притисок. Немавме некоја заштита и почнавме да попуштаме по тој притисок. И сега попушти му на еден, попушти му на друг, го гледаш клас од 30 деца, на 10 си им попуштил. После си викаш, афер ли е останатите 20 кои што немаат мокници родители, да останат со двојки или тројки. И на крај вика на сите, петки. Тоа ми го кажа. И тоа ми го повториле и други. Тргнувајќи од тоа, почнавме да презимаме мерки за екстерното тестирање, да ги заштитиме самите наставници, да може да кажат, видете, ја ќе му пишам петка на вашето дете, ама утре ќе имам екстерно тестирање, ќе се види дека тоа нема знаење. Тоа ќе ми се рефлектира и на мене, на платата, и на него делумно, ако е преголема разликата на оценката. И ќе го усрами на некој начин, ќе покаже пред сите пред класот дека не знае. И дека добил незаслужени оценки. Значи, вредностите, но и законите мора да се менуваат колку и да има отпор. Јас се сеќавам, тоа беше време пред избори. Па тоа се реформи, нели? Тоа се реформи. Тоа беше време пред избори и кај мене во партијата почна да се јавуваат луѓе да ми викаат, добро, мора ли сега пред избори тој закон за професорите за образование високо да се донеси? Ајде, друг пат ќе го носиме. Луѓето ќе помислат дека нешто сме сгрешиле, тие се многу погласни, помногубројни, излегуваат, се бунат, дајте да баталиме се, а тоа па да видиме после. Ја им реков, која е суштината на нашето делување, ако ние не правиме корените реформи кои што ќе го подобрат општеството, вклучувајќи го ова и образованието. Ако ние станеме, ако почнеме да одговараме со повлекување на секој отпор за работи за кои што сме цврсто убедени дека ги правиме за добро на сите нас и на идните генерации, тогаш која е нашата улога? Зошто сме на власт? Само да се каже дека сме на власт? На власт сме и убаво ние, да речеме, не менуваме ништо што ќе се буни народ. Не, ние сме тука да менуваме и да објаснуваме зашто го менуваме. И јас им реков, наспроти тоа, ние треба да излеземе, ако се тие многу гласни, ние да бидеме гласни
и да им објаснуваме на луѓето што правиме. Можеби некој на вистина ќе дојде у заблуда и ќе гласа против нас затоа што не е свесен или изманипулиран од некого што правиме. И реков, наместо ние да се мислиме дали да ја довршиме оваа реформа, треба да излеземе секојдневно кај што имаме можност по медиуми, по трибини и секаде да им објаснуваме луѓето што ни е целта. Така што да не дужам многу за образованието, ќе скратам, имам уште повеќе работи да ги кажам. Тоа е посебна тема која мене ме радува што ве. Посебна тема, да, и една од моите позначени фокуси ми е исто така како премиер. Ја спомнавте еколошката состојба, стратегија, јас од оно што го знам, ние имаме стратегии поедино за сите еколошки области. Имаме стратегија за води, имаме стратегија за воздух, се мисли на чист воздух, стратегија за сите работи. Инвестираме оноку колку што можеме, секогаш може повеќе, екологијата е неисцрпен резервоар за инвестирање. Меѓутоа, мора да се стави во корелација со можностите што ги има државата. Ќе продолжиме тоа да го правиме. Ние сме во коалиција со Дом, партија која што посебно е посветена на еколошката состојба. Имаме чести контакти, многу нивни идеи ги прифативме, ги ставивме во програмата и ги спроведовме. По мене водиме една од најголемите еколошки акции, што е акцијата за пошумување, засади дрво или како се викаше, во која што имаме над 30 милиони дрвца засадено во последниве 5 години. Толку дрвца не се засадени веројатно во последните 50 години заедно. Бидејќи практиката, ја прашав како било преходно. Преходно било македонски шуми саделе околу 6.000 дрвца. Тоа било, дел од нив успешно засадени, дел не, но околу 6.000, 500 до 6.000 во преходните години. Ние имаме над 30, мислам дека 37 или 38 милиони дрвца засадено во овој период со таа акција. Некои ја поддржуваат, некои ја критикуваат, но тоа е сериозен допринос. И што ни се случува, некогаш треба некаде да се изгради нешто, излегуваат 50 луѓе, вика не смеете овие 10 дрва да ги сечите. Чекайте бе луѓе. Ние засадивме 35 милиони дрва. Сега тука ќе се гради булевар. Мора да се прошири. Треба 15-20 дрва да се исечат. Ќе засадиме наместо тие 20-200 други ќе засадиме. Не може, вие сте против екологијата, против чистиот воздух и така натаму. Но тоа е демократија. Не може на секој да му се угоди, знаете. Има една хрватска, далматинска изрека која што отприлика вели вака: јос се ние родија, они кои е свима погодија. Не може да му погоди на секого, нели? Ова за Јагнула го одговоривме претходно. Не, јас ова, пошто ми беше второто прашање за реформите и отпорите за реформи, фино ми се уклопи, па нема више да барам збор. Добро, тогаш наместо второто прашање, да. Мирка, да. Немате ли вие ист печата како и јас, дека тргате одлучно, решително, со фини, одважни, осмислени реформи во клучни сектори и на пола пат ќе ве начека некаков отпор, не од народот, многу интересно, туку од најпросветениот дел. Од народот. Од народот и почнувате со отпорот и да преговарате. И на пола пат од тие реформи ретерирате. Дали по налог на Уставен суд, дали по не знам што притисок. Еве сега последно беше за законот за мерење на учинокот или плаќање по учинок на лекарите, се влезе во преговори синдикални, па од преговорите се излага као се испеглале разликите, се нашол некој компромис. Така исто и со образованието, така исто и кога беше овие докторантските студии, нели комисиите кои требаше да ги следат тие докторати, па на медицински факултет ги сниживте почетните критериуми кои се основни во сите европски земји. Ментор на докторска. Затоа што аргументот на докторите од деканатот беше дека практично ќе останала Македонија без докторанти во една генерација, бидејќи ние, професорите, комисиите немаат верифицирани меѓународно трудови. Значи, ние, сакав да ве прашам, вие или на почетокот ја промашувате работата кога идете амбициозно, без да ги знаете реалните состојби, па после се приближувате до реалноста, или некој ве исплашува, како што спомнавте вие од вашата партија, па пред избори или ова ви викаат немојте баш сега ту, баш сега кај да најдам. Нешто ме чуди
Кој ќе тргнете со ентузијазам и после ретарирате како на македонско ново. Два напред, еден назад. И така некако... Ја не се сметам во оние луѓе што многу се испрашуваат, ама како и да е, може друг да ме смета. Вие кажавте два примери за вашата теза. Едно е плаќањето пушинок и второ е критериумите за ментори. Ако грешам, поправете ме. И на база на тие два влечите заклучок дека... Не, имам ја повеќе, него во интерес на времето, да не спомнам. Ја генерално со вашиот општ заклучок не се согласувам, а ќе се концентрирам на овие два, бидејќи не ви ги споменавте. Прво е плаќањето пушинок. Прво не е точно дека сме ретарирале. Плаќањето пушинок останува онака како што беше замислено. Прифативме неколку идеи кои што ќе ги прифативме и да немаше штрајк, да дојде да ни ги каже на почеток. Имаме дополнителни идеи за оваа реформа, видете ги, зашто да не? Например, прифативме идеја мерењето на учиникот да не се гледа месец за месец, туку 3 месеци за 3 месеци. 3 месеци се мери учинокот, па наредните 3 се рефлектира во платата. Затоа што често пати може да се случи во краток период некој повеќе да работи или помалку и веднаш да му се рефлектира. Остите повеќе период велат да видите кој колку има учинок, па нека му се рефлектира после во наредните 3 месеци. Не ми изгледа лошо, зашто не ми ја нарушува реформата. Добро. Не ми ја дерогира реформата. И ми личи правично. Да, ако го кажеше некој тоа на почеток, ни штрајк, ни ништо, одма ќе го прифатим. Второ, велат, ако може да има еден специјален администратор кој што за сите лекари ќе ги внесува податоците. Затоа што премногу им било тешко на лекарите со толку администрација. Океј, може, зашто да не може? Што не го кажете на почеток? Заедно работевме реформата. Ние реформата не ја смислевме сами у канцеларија. Цело време работевме со лекарите и сите бодирања ги направија они. Значи, ние од нас произлезе идејата и туркањето. Ама после заедно работевме. Не може да не рече некој не си не консултирал, не си не прашав. Не, напротив, и ги консултиравме, и ги прашавме. 3-4 години спремавме реформата. Каде не ја зборевме по трибини, по советувања со нив заедно и така натаму. Така има уште една-две работи кои што ја подобруваат, ја зајакнуваат реформата, не ја дерогираат. Напротив, ја прават уште подобра. Така што тоа е за првиот пример. За вториот пример е критериуми за ментори. Ке ви одговорам на прашање, ова е малце постара тема, уште од 2008, некаде 9, како беше? 7, може би, да. Не. Што се случи сега со тие критериуми? Ние видовме дека сме на последно место во Европа според критериумите за некој да биде ментор. Односно, немаше критериум, ако не се важно. Така беше Боцевски. Немаше никаков критериум. И согласно на тоа, бевме последни во Европа по број на издадени трудови во списанија со импакт фактор, во меѓународни списанија и така натаму. Тргнувајќи од тоа, решивме да ги зајакнеме критериумите, при што и со зајакнувањето останувавме последни, ама поблиску до предпоследниот. Сега ќе ви објаснам и зошто. Добро ја да дознам за овие работи. Да, добро е да дознаете. Само Мирка да заврши со смењето и да продолжиме. Зашто е слободен коментар тоа сега. Сега. Што се случува? Значи, ние е одобрувачко од нејзе. Не, знаете што? За да направите смена, треба да имате луѓе со кои ќе направите таа смена. Например, да имаме ние доволен број на професори, во тоа време зборам, кои што исполнуваат такви минимални критериуми што ги наметнавме со новите измени, е добро. Но ние по некој време свативме дека дел од факултетите, и тоа добар дел, немаат ниту еден ментор и не можат да произведат докторски студии. И требаше сите да запрат. Сега лесно е да се каже нека идат у странство, ама не одат у странство. Не одат, многу малку одат. Од 100 можни одат 5 у странство. И кај одат Софија, Белград, па тука во околината. Така што оценивме дека дури малку покачените критериуми биле премногу и дека треба малку на нас да се вратиме, значи не на старото ниво, ако сме отишле од единица на 10 од можни 100, да се вратиме на седмица, да се појават нови со доволен број, да даеме 3-4 години да излезат со толку и толку кадар да се создаде, за после пак да ја качиме лесвицата и постојано да ја качуваме. Ние нема да запреме тука. Ова е поразително сознание дека нема ментори во цела држава, дека немала ментори. Не секаде. Не, во одредени Во одредени факултети и сегменти. Ама поразително сознанието. А што мислеше? За жида се не велам. Внимавајте, ја не зборам за поединци, има многу во Македонија доктори на науки, професори кои се топ. Ние зборуваме може да за се борат за систем. светски рамки.
Зборуваме за целината зборуваме. Поразително сознанието. Реформа не се прави. Значи, ние ако отидовме од 0 на 10 од можни 100, морам вака символично да се изразам, да не ме разберете погрешно, од 0 на 10 отидовме, свативме дека со 10 може напротив да го закочиме процесот. Па се вративме на седмица, оставивме 3 години под притисок на новите закони да завршат нови трудови во меѓународни исписанија со импакт фактор она, за сега да можеме например на 10 или 11 да отидеме, па после 3 години на 15, 16, па после 3 години на 25 и така натаму. Тоа е тоа, значи не е ретерирање, него како да го објасниме тоа? Прилагодување, соочување со жалната реалност. Со жалната реалност. Извинете што се смеам, ама другото е да плачам. Поарно е да се насмеам, оптимистички да им делувам на граѓаниве. Да не заборавиме дека има и научни критериуми во општествени науки, но има и идеолошки критериуми и политички. Ние треба да бидеме свесни за тоа. Да видиме кој наш историчар ќе го пуштат некаде на некоја конференција каде што има, така да кажам, учесници Грци кои кричат чекајте стоп за вашата историска вистина. Мора да ги сватиме тоа. Добро, па не случајно ние сега дека Германија мене ќе ми објави во стручно списание текст за Хегел или за социолошката анализа на македонското општество. Вие знаете дека имаме проект за превод на општеството и општествените и духовните науки се нешто различно од природните или медицински. Не, Денко, таа дебата ние ќе ја правиме надстрана. Да не влегуваме. Вие знаете дека имаме проект за превод на 1000 стручни научни книги. Допрва. Англоамериканското говорно потреба. Не, допрва. Ова Тука не се признава ни во Франција, ни во Германија. Јазиците кои не се зборуваат во Обединетите нации. Имате абсурдна ситуација. Јапонската наука и германската наука немаат импакт фактор. Зошто? Не молам, тука има парадоксални состојби. Сега нешто Европската унија готи некој свој импакт фактор. од нашава земја филозоф. Дозволете да ви одговорам Санова. Тука е многу фактори. Така што тоа е посебна тема. Не е само научна, тоа е идеолошки и политички. Ние мака Тоа е едно мачиме. културолошко тешко прашање. Мака мачиме проектот 1000 книги и учебници. Ова е тужната реалност. Од кои што се учи на 10 највисоко рангирани универзитети. Ги преведуваме, Според американското рангирање. Според Шанхај. Не е според американското. Добро. Според универзитетот Джаотунг во Шанхај. Пријатели, добро. Според тој универзитет и тој е најприфатениот во светот рангирање. Има и други, но тој се рачуна вака за најприфатен. Имаме проект да се преведат 1000 стручни научни книги. По мене, тоа требало да си го инициираат и самите професори издавачки куќи, ама не го инициирале, бидејќи гледаме не го инициирале, мал бил пазар, тоа, она, и викаме, ние ќе го тераме. Преведуваме, ги даваме на факултетите на универзитетите. Не ги користат. Голем дел, не сите. Многу ги користат, ама огромен дел не ги користат. Морам да ги чувам у подрум, пошто мене библиотеката ми е во подрум. Со цел да се користат книгите на локалните професори, ги избегнуваат овие книги. Книга што се користи на Харвард, овде или не се препорачува, или се препорачува како втор учебник, како трет учебник, ама првиот учебник е на предметниот професор, за да може да подаде поголем примерок на своите книги на студентите. Значи, од тука тргнете. На некои факултети. И на некои факултети и кај некои професори. Кај се обратно, напротив. Првосветска наука. Добро, сега да не ја претвориме целата дебата само у наука. Јас сега, долг период, ако ме гледавте, одев, вршев лично промоција на книгите, за да зборувам и да ги убедувам професорите да ги користат. Сега ставаме во еден нов закон, што денови оди во парламентот. Ставаме оврска за професорите по медицина. Да ги користат овие. Оврска како прв учебник да биде. Веројатно тоа ќе стане тема на наредните денови. Оврска ставаме прв учебник, ако постои во државата преведен таков учебник, тој да биде прв избор или така некако. Точно е во законот е точно напишано, да не сгрешам терминолошки, бидејќи имаме проблем што не ги препорачуваат и студентите, студентот е студент. Ако му речеш учи, тој ќе учи, тој што ќе прави? Да падне низ скрипта ќе учи. Добро. Жидос? Имам две кратки прашања. Пример, едното во образование, другото во сфера на граѓанско општество. Значи, првото во образование. Значи, јас сум професор на факултет за администрација, менеджмент, информацијски системи, Климент Охридски, Битола. Кај нас на факултетот состојбите се доста очајни. Значи, материјално немаме зграда, го делиме факултетот. Кој факултет?
Факултет за администрација И администрација. менеджмент на информатички системи. Делиме зградата со друг факултет. Нема доволно училници. Немаме ние наставниците простори, асистентите немаат простори. Згора на се, од кај вас во влада не добиваме квоти, дури и за студиски програми што сме ги договориле со влада. Слична состојба има и на други факултети на Климент Охридски и, ако можам да зборам во име на целиот Климент Охридски, впечатокот е дека оваа ваша влада многу повеќе внимание посветува на Гоце Делчев универзитетот отколку на Климент Охридски. Па тоа би сакал да искоментирате првото, второто прашање. Кратко да го кажам за да не губим време. Само ќе го кажам, кратко е прашање. Второто, дали имате стратегија за вклучување на граѓанскиот сектор во преговорите со ЕУ? Значи, кога и да е, некогаш ќе почнат преговорите и во различни земји, Црна Гора е пример сега, се вклучува граѓанскиот сектор во различни варијанти. Дали вие имате стратегија да го вклучите и каква е таа? За второто прашање ми личи дека пократко ќе биде одговорот. Да ви кажам дека доколку сите држави кои што или другите држави кои што преговарале го правеле тоа, секако дека и ние ќе го направиме. Па дури да не го правеле ми изгледа логично, зошто да не? Сега тука ќе се отвори дебата кој граѓански сектор, каков граѓански и така натаму, но нема ништо лошо да се вклучи дел од граѓанскиот сектор во тие консултации што ќе се прават и така натаму. Предпоставувам дека и самата Европска унија тоа ќе го побара од нас. Можеби Боцевски повеќе знае околу тоа. Предпоставувам дека и они ќе го побара, така да Сега комората и синдикатите се вклучени. Сега да, комората и синдикатите и сега не сме уште почнале преговори. Кога ќе почнат преговори, веројатно на некој начин ќе се побара тоа, ако се побара во другите земји кај нас и нема ништо страшно во тоа. Првото прашање ви беше за Климент Охридски и за Гоце Делчев. Климент Охридски постои многу години, повеќе децении, така? Гоце Делчев го формиравме пред 5 години. Природно е, кога ќе се формира нов универзитет, да има поголеми инвестиции. Ако во Климент Охридски се вложувало 4-5 децении и се изградило тоа што се изградило, нормално е кога се формира нов, малку повеќе да се вложува, за да побрзо застане на здрави нозе. Не би рекол дека ние повеќе обрнуваме внимание на Гоце Делчев, освен во овој дел нов универзитет и си има нови потреби. Кај Климент Охридски, секои интересни идеи што дошле, што сме можеле да ги подржиме, сме ги подржувале. Веројатно е точно тоа што го велите дека имате некој недостаток на објекти. Колку што знам, дел од касарните во Битола ги преостапивме за потребите на универзитетот, ако добро се сеќавам. Тоа што беше побарано, тоа го направивме. Веројатно тоа не е доволно и треба повеќе и сигурно дека во иднина ќе гледаме што можеме повеќе да направиме. Знам дека отворивме 3 нови факултети. Факултет за ветеринарство, факултет за технолошки факултет во Кичево, во Велес и правен факултет во Кичево со дисперзирани во Битола и во уште неколку други места. Се трудевме и за нив, за новите, да инвестираме повеќе пари за да се приспособат за настава и за регуларно работење. Не знам дека овој вашиот факултет нема простори. Тоа не значи дека утре ќе има, ќе се потрудам да во иднина да помогнам да се изнеде решение. Другото не го разбрав дел од вашето... Со квотите многу факултети и нашиот се жал... Квоти што ви значи тоа? Например, ние имаме матична студиска програма по, да речеме, јавниот политики или администрација или европска интеграција и од вас како влада добиваме дозвола да запишеме 10. Да, тоа е точно. Иако, например, сме договориле со ваше министерство да отвориме студии по европска интеграција и менеджери на европски проекти. Така. Тоа не е со нас договорено, тоа е вие аплицирате за нови програми во Агенцијата за акредитација, која што е независно тело. И ние немаме кој знае колку увид во тоа што сите универзитети аплицираат и таа им дозвола и така и треба да биде. Но ние имаме законска можност и обврска да одредуваме квоти колку студенти да се запишат на некој универзитет и тоа го правиме последниот принцип. Ние гледаме кој од овие се по-перспективни за вработување, зависно од резултатите што ги имаме од Завод за вработување, односно Агенција за вработување, и обично таму даваме и поголем број.
Таму каде што цениме дека има голема невработеност или од било која причина помала перспективност, таму даваме помали квоти. Малку е така дискутабилно прашањето околу студијата по државна администрација, бидејќи се создаваат кадри кои што единствено би требало да може да додат во државна администрација. А во државна администрација многу често има потреба да има специјализирани кадри. Се бара специјализирано економист, специјализирано информатичар или нешто така, а од овде се произведуваат кадри со општо познавање од секаде помалку. Веројатно нешто е така. И затоа го ограничуваме бројот на помал, за да не се создаде хиперпродукција на такви кадри кои што утре нема да има каде да се работат. Значи, тоа е политика на владата во одредување на квотите, со кој во овој дел вие не се согласувате, но морам да ви кажам дека одиме според одреден стандард, кој што почнавме и да го објавуваме. Ние од минатата година почнавме да објавуваме кои 5 професии има најмногу невработени и кои 5 професии или 10 има најмалку невработени. За некој начин и самите студенти или средношколци да ги насочиме да одат таму каде што има повеќе потреба, оние што можат да изразат флексибилност, бидејќи има некој што вика ја одам на медицина како и да е, друго не ме интересира. Но има некои што се пофлексибилни и би можеле да променат една, друга или трета струка. И тоа го објавуваме. И од таму може да се извлече заклучок зошто ни се такви политиките. Тоа е вака одговор. Може би некаде и сме погрешили нешто, не вам не, но ви кажувам од што тргнуваме, од која ни е поидовната точка, зошто некаде даваме 20 луѓе да се запишат, а некаде 500 луѓе да се запишат. Јас ќе бидам краток. Ќе дадам една забелешка, едно прашање. Забелешката ми е во однос на лекарите што го спомнавме нивниот штрајк. И не е прв таков случај, се создава впечаток дека кога излегува една општествена група, една интересна група, со ставови дека првиот одговор на владата е во некој смисол потреба на својата институционална моќ да се замолчи таа група, дури потоа се седнува на маса. Тоа е една вид забелешка. Мислам дека поубаво е прво да се седне на маса. И второто е во однос на последниот интерес околу на Европската комисија и на Европската унија околу прашањето за името. Имајќи предвид како се крои европската политика, знаеме дека Грција како дел од проблемот има увид во секоја секунда и во секоја инстанца при носењето на одлуките и во Европската унија и во Советот и така натаму. Така што не ми е логично сега која е таа новата улога која што се најавува на ЕУ. Тоа е како да сега преговарам со комшијата и тој ми ја предлага за арбитража сестра му. Не можам да согледам. Новата улога на Европска унија за името. За името, да. Не можам да согледам затоа што имајќи предвид која е моќта на земја членка внатре во самата унија, тие не само што ќе контролираат целиот процес, туку ќе го насочуваат целиот процес, така што добиваат еден вид уште една потпора во цело тоа. Доколку е транспарентност од наша страна и покажување добра волја, тоа е друго. Претпоставам дека и тоа ќе биде вашиот одговор. Меѓутоа ја не гледам која е ролјата на Европската унија во целиот овој процес. Толку. Благодарам. За првото прашање. Дека се обидуваме да замолчиме една група наместо да се седне и тоа го излекувате како аналогија од случајот со протестот, односно штрајкот на лекарите. Мислам дека грешите, затоа што овој закон го подготвуваме од 2007. Вие можеби тој не го знаете, бидејќи јас го подготвував на посебни состаноци, на кои што вие не сте учествували. Можеби се чуле некојаш на седница на влада дека работиме на такво нешто, но се сеќавам, го почнав уште со Имер Селмани и заменик министар во тоа време беше на крајот на неговото Лазареvić беше на крајот, потоа дојде Владо Поповски и Бујар Османи и Бујар Османи, да. При што тие се договорија носител на проектот да биде заменик министерот, значи да му биде како специјална задача тој проект и човекот го работеше подготовките заедно со софтверски компании, бидејќи требаше софтвер да се изработи, со лекарите, тој беше и самиот лекар и денеска е еден од попознатите лекари во клиничкиот центар. Имаше советувања со нив, ги собира да им кажат што е идејата, зошто е идејата, да чујат идеи од другата страна, забелешки, критики, приметби. Такви имаше многу. Потоа им рекоа сега да ни помогнете, вие да го направите будувањето, односно соодносот помеѓу услугите. И лекарите самите го направија бодувањето и потоа први го оспорија. И рекоа, добро, и ние сме сгрешили.
во ред, ако се сгрешиле, не ви го ставите у причини за штрајк, нели? Тоа ќе го промениме, ќе седнеме и на крај рековме, ајде да го земеме американското, да не се мачите пак, да не сгрешите пак, да го земеме американското будување, кое што е прифатливо за фондовите за здравство таму и да го примениме тука и сега го разгледуваат, ми се чини уште и така натаму и се надам дека наскоро со евентуално и мали адаптации ќе биде прифатено американското будување. Така да, 2000, некаде од крајот на 2007, 2008, 2009, 2010, 2011 и тек во средината на 2012 стапи на сила ова. 5,5 години подготовка, од кои што година и пол пилот проекти. Пилот проекти во 7 болници и клинички болници. Во градската болница, односно порано градска болница, сега веќе не е, клиниката Свети Наум Охридски, во, мислам, во 7, значи во 7, сега не сеќам во максилофасијалната клиника и уште 5 други, имавме пилот проект, некаде по година дена, некаде по 6 месеци, каде што лекарите работеа по тој метод, но не им се рефлектираше на платите, но добиваа листа како би им се рефлектирало доколку веќе е стапена сила. И секој месец може да видат недостатоци, предности и така натаму и да кажат. Главниот отпор не е заради тоа што не биле вклучени, информирани, советувани и така натаму. Главниот отпор е зошто воопшто да се мери учинокот. Тоа е главниот отпор. Јас разговарав и со нив. Тоа е главниот отпор. За мене ми делува дека многу брзо се дојде до решение. Мораш ли да имаш штрајкови за да се дојде до решение? Делуваше дека првиот одговор на институциите е многу ригиден. И министрот имаше на цела серија многу ригидни. Министрот имаше цела серија на преговори со нив. Некои од нив се објавуваа, некои не. За некои беа заинтересирани медиумите, за некои не беа заинтересирани. Ова е впечатокот од анализа на печатот. Значи нема интерес. Која анализа си е прелти на печатот? Па нема можност друга анализа да прави, не доаѓаме на таа професија. Извини, ја обратно, ја барав по-силово. Главното барање беше да има примерењето на учинокот само наградување, а да нема погрешни вестници. Казнување да нема, да, тоа беше главното барање. Има тука информација, ама има такви земјишта, има такво нешто, меѓутоа така одвучиле тие системи и таму сите си се наградуваат. На повисоко ниво. Не е многу, е Турција, речеме. Аха, во Турција. Ама од Турција... Ама знаете ли како е цело системот? Не знам како е. Во Турција си се толерираат лекарите, секој си пишува дека сработи повеќе, за возат. Он не му се буни на колегата и сите си пишуваат повеќе. И ако државата сака да го... Државата сигурно го знае тоа, го толерира и има пари да го толерира. Одлучува да го толерира и да го плаќа. Тоа е нивна работа, нивна политика. Ние сакаме да нема такви работи и да има и една внатрешна контрола. Крајната цел што ни е на оваа политика? На овој проект. Крајната цел ни е односот на лекарите во секундарното и во терцијалното здравство, значи во болниците и во клиниките. Да биде, ако не исти, барем сличен на односот на лекарите во примарното здравство, односно во амбулантите, кажемо порано, матичните лекари, кои што зависат од пациентите. Матичниот лекар зависи од пациентот дали ќе му доаѓа или нема да му доаѓа. Ако не му доаѓа, помалку пари. И нормално, матичните лекари драстично го сменија односот кон пациентите. Пољубезни, покултурни, поотворени кон нив, подготвени да ги слушаат, за се гледа да се едуцираат повеќе за да нив ги бараат. Тоа е целта на оваа промена, што е направена. Забелешката беше во однос на институционалното. Тоа беше прашањето поглавно беше. Тоа беше првото прашање, Миленко не опомена, да, дека времето тече. Да. Ивица го опомена. Полесно ми е. Полесно ми е. Не, ако тоа ти улогата. Второто прашање околу улогата на Европската унија за името. Значи и порано и сега медиаторот е медиаторот од Обединетите нации. Тоа е сега Метју Немец. Значи тоа не се менува. Тоа што поединци од различни институции, држави и слично, Европска унија, да речеме, сакаат да помогнат. Тоа не е негативно, нека помогнат, ако може. Зошто да не? Зошто ние треба да ни се спротивставиме? Мене ми е страва да не се наметне како некој медиатор сега, да не се префли како медиаторството. Не, нема таква. Како опасност, тоа го кажувам. За сега нема таква интенција некој да се. Можеби ќе има во иднина, не велам не, но за сега нема таква интенција, но со обзир дека проширувањето со Македонија е во ресорот на комесарот Филе и со обзир дека
тој е засегнат и е влезен во целата оваа работа и лично, и мислам како комесар лично во таа смисла. Тој сака да помогне да допринесе да се разреши последната работа заради кое што не може да Македонија да ги започне Ние сакаме да преговорите. покажеме транспарентност, а не да им даде медиаторство, тоа е поеден. Не транспарентност, сакаме и да видиме ако може да помогне, да помогне. Јасно. Кога му е реизборот на Филе? 2014. 2014. Ме интересира, вака, да не се поклопува агендава, што сака да ни помогне. Ако е толку со Ивица, Јас имам секогаш позитивен однос кон некој што вика дека сака да помогне. Па во текот на тие напори ќе видиме кој сака да помогне, кој не сака да помогне. Јас мислам у случајот дека сака да помогне. Ако со неговите чекови констатираме нешто друго, тоа нема да го крием да го кажам. Тој најави рамка и заради тоа е сега целата рамка за името и така натаму. Прозвучи тоа како некоја понуда за Иначе, медиаторство. точно е тоа дека во основа нас не би ни одговарало да се смени медиаторот и да биде тоа Европската унија, бидејќи Грција е внатре, ние сме надвор. Иако таа сега не е многу внатре популарна, да речеме, Без разлика. а сепак има многу неспоредливо поголемо влијание, бидејќи има мок која што им ја дава самото членство. Може да блокира нешто, може да направи проблем на друга земја. И ни една од земјите... Европска унија ни го не префрли во Совет за безбедност, нели? Ние кога аплициравме за независна држава, не одбија и го префрлија проблемот во Совет за безбедност. Према тоа, сега не гледаме и не ни беше јасно од изјавата на господинот министер за надворешни работи, не ни беше јасно што уствари поздравуваме добра волја на еден комесар европски или веќе влагаме, зачекоруваме во некој процес, бидејќи Грција па експресно го одби. Нели? Значи, јас за сега немам информација дека е некаков нов процес. Доколку по некој време има таков процес, тогаш ќе го дискутираме дека е процес, па што да правиме и така натаму. Во овој момент е иницијатива на комесарот Фуле и не гледам ништо дека има зла намера за сега. Ако има чекор со кој што ќе се види зла намера, ќе го дискутираме и соодветно ќе се однесуваме. Зоран Димитровски. Две куси прашања. Во минатото во Македонија при најразлични политички кризи, меѓуетнички кризи и така натаму имаше странско замешателство во смисла на притисок за менаџирање на тие состојби од надвор и за правење некаков диалог меѓу власт, опозиција и етнички групи. Значи ве прашувам дали постои, бидејќи претпоставувам дека во кругови на опозицијата тоа се посакува, значи дали постои притисок врз власта за диалог, односно за менаџирање на тие политички состојби во Македонија од страна, лично врз вас или врз владата? Тоа е првото прашање. И второто прашање би сакал да... Во смисла на последните настани да, од декември. во смисла на последните настани од декември. И второто прашање, колку што е информирана јавноста, владата подготвува некаков закон за медиуми, кој што не е доволно транспарентен, затоа што наводно се подготвува нели во министерството. И една група новинари излезе со нели квалификации дека тој закон може да им дополнително да им ги ограничи слободите. Дали вие како премиер сте информирани за сите детали околу носењето на тој закон и дали новинарите ќе учествуваат во донесувањето, во нели обликувањето на законските одредби? Благодарам. Прво за првото прашање. Дали постои притисок за од страна, од странци, од меѓународна заедница за менаџирање на овие политички состојби? Во основа сите советуваат дека е добро да се изнајде некое решение да се излезе од оваа ситуација. Меѓутоа, исто така констатираат дека парањата на СДСМ се неразумни и дека и потенцираат дека не поддржуваат идеја за превремени парламентарни избори. Тоа е првото. Некој дополнителен притисок за седнување заедничко, тоа нема, затоа што одат и кај нас и кај нив и слушаат и гледаат дека брзото седнување нема да донесе некој кој знае каков резултат, бидејќи има неразумни барања од другата страна. Се обидуваат некако да видат што ќе се случува во наредните денови во однос на тоа прашање. Инаку јас не би требало некој да ме притиска ако почувствувам дека има барем елементарна теоретска шанса на некоја таква средба да постигнеме некаков напредок по тоа прашање, односно да се нормализираат работите, веднаш сам би свикал такво нешто. Во оваа ситуација имаме случај кај што Бранко Црвенковски вика единствен, имаме
едно барање и за него не сме подготвени да преговараме. Тоа е предвремени парламентарни избори. И во една таква ситуација, инаку, ако не се прифати тоа, не одиме на локални, не се враќаме во парламент и така натаму. Ќе блокираме улици, ќе блокираме државата, ќе направиме хаос, Заев додаде дека ќе се пука и така натаму. Значи, Герилска борба. Тука е прашањето, добро е сега да свикам лидерска средба или не знам што, да свикам, што да разговараме тука. И затоа не сум свикал. Значи, кога ќе има по таа страна со други зборови на кампања. Но не исклучувам дека ќе свикам. Прво, ако има барем теоретска шанса, а второ, може да свикам дури да не гледам теоретска шанса, да дадам шанса на едно такво седнување. Не исклучувам за такво нешто. Тоа е првото прашање. Второто, закон за медиуми. Тој закон долго време се подготвува. Колку што знам, во едни преходни фази беа вклучени здруженијата на новинари, ЗНМ и така натаму. Сега е веќе обработен и од ТАЕКС експерт на Европската унија. Значи, тие испратија нивни експерт да тој даде своји видувања. Усогласени сме со ТАЕКС експертот. Токму вчера министерот за администрација и за информатичко општество, во чие што надлежно спаѓа и овој закон, ми посочи дека е готов законот, дека ќе го испрати јас да го погледнам, финалната верзија да ја погледнам, и дека ќе започне процес нормален како што треба, нели, за јавна расправа, дискусија по тоа прашање и така натаму. Така што ќе ги има сите потребни фази. Ќе биде вклучени јавноста и медиумите, новинарите, секој што е потребно, ќе се чујат сите идеи, сите критики, сите забелешки. Други зборови, да нема ограничување на други дополнително медиумски слободи. Тоа беше идеја. Не ни паѓа на памет тако нешто. Не ни паѓа на памет. Што Европска унија се неограничени слободи. Нормално дека Добро, ви благодарам на петорицата. Си го држам правото последното прашање аз да го поставам. Како Стварно, Миленко, ти ни едно прашање вече. Нели така, на почеток малку ќе се поразговара. Па Никола Вака, како ја, како потатко од Скопје, не знам, 200-300 години, од Цигар Мало и од Буњаковец, редно е да поставам едно селјачко прашање, од сите 10 мина не поставија. Селјачкото прашање за земјоделство. Значи, да видиме од каде доаѓа храната. Дали владата ќе продолжи со нагорниот тренд, според мене одличниот тренд, на субвенционирање се што е можно во производство на храна и прехранбени продукти, односно од земјоделство, сточарство, пчеларство, рибарство и така натаму, дали ќе продолжи и до каде е границата до која ќе се движи со субвенционирање? Ние имаме објавено во нашата програма динамичен план како секоја година и колку ќе се одвојуваат средства за субвенционирање на земјоделството. Дури имаме и детали кажано за некои од гранките во земјоделството како ќе растат износите. До сега и во најголемата криза, и во 2009, 10, 11, 12, независно светска или европска, кога се намалуваа приходите во буџетот, кога се кастраше од буџетот, кога кастреа сите земји, не намаливме и не остапивме од тоа што го бевме зацртале во програмата за субвенционирање на земјоделството. И тоа ќе продолжиме да го правиме и понатаму на исти начин. Имаме програма до 2015, во која што е напишано точно која година колку ќе се зголемува. Оваа година... Значи, се уште ќе се зголемува? Да, се уште ќе се зголемува. Мислам дека 150 милиони евра е во 2015 предвидено за таа година. Значи, секоја година се зголемува по 5 или по 10. За 2015, последната година од нашата програма е 150 милиони евра. За потоа, кога ќе дојдат изборите во 2015, ќе објавиме нова програма, ќе направиме нови пресметки, нови анализи и ќе дадеме јавна образување како ќе се инвестираат парите за после 2015 година. Земјоделството останува во врвот на нашите приоритети. Ќе потсетам, во времето пред 2006 ниту една година не се давали субвенции, освен во 2006 се дадени 5,5 милиона евра субвенции, преходно воопшто. Со нашето доаѓање тоа драстично почна да расте и ќе заврши во 2015 со годишно 150 милиона, сега е 130 години, 130 милиони, 135, 140 и 150 ќе заврши. Да го завршам, мислам да под прашање да поставам. Во однос на сето тоа се наоѓа решение за поранешната Сведмилк со странска фирма турска или каква е,
потоа за решавање за земање под концесија на сите делови што остана, што под концесија ги изгуби Даневски со неговото бегство од државата. Се отворија овие нови преработувачки индустрии, капацитети за тутун и во Битола, и во други места има и во Кавадарци, вклучително и откупниот центар на хрватска фирма во близина на Струмица или во сама Струмица. Тој прогрес и натаму ќе расте? Бидејќи, да кажеме, ако сите млекари работат или ова, нема ни да има доволно млеко, ќе мора да увезат. Не, па, дел од нив и не ни рачуна нешто посебно на домашниот пазар. Ги спомнат се Сведмилк, колку што знам, таму се во крајни подготовки за почеток на работа и на производство на млекарата во Сведмилк. Огромните пространства на Даневски. Второто е Џумајлија, тоа се тие пространства што ги кажувате. Знаете дека се објави меѓународен конкурс за давање на тие 5.500 хектари на концесија на компанија која што ќе вработи поголем број на луѓе, ќе инвестира и така натаму. Се најде компанија дека ќе инвестира. Се најде компанија која што поднесе понуда која што беше целосно со сите потребни документи. И сега сме, не знам дали се заврши процедурата за подпишување на договорот, беше започната, не се проверил, но во секој случај се надевам дека тоа ќе се заврши. Откупот на тутун во Битолско, Прилепско. Апсолутно. Си продолжува тоа. Тоа се све со нови преработувачки капацитети, со странски инвестиции. Да. Продолжуваме на тоа поле да работиме, да привлечеме што повеќе компании во оваа сфера, во земјоделието. Се јави интерес доста од Индија, што произлезе од нашето роудшоу таму. Освен оваа компанија, Сахара Груп, дојдоа уште две други крупни компании. Се интересираат исто така за земање поголеми парчиња на земја, за иста цел, производство на млеко, на крави, носење на крави, купување на крави, производство на млеко, на сточна храна. Дали ќе ги реализираат, не знам, но покажуваат за сега сериозен интерес. Додека не ги реализираат и додека тие не решат да си го објават тоа, ние нема да објавуваме ништо. Едната компанија тежи 8 милиарди долари, втората заборев, инаку Сахара Груп, знаете сами, беше кажано во јавноста. И тие, освен во земјоделието, ќе инвестираат, или барем така се декларира, дека ќе инвестираат во туризм. Последно, моје прашање до премиерот на Република Македонија. После 6,5 години на водење на државата, после 6,5 години турбуленции, проблеми, реформи, буткање, туркање, работа 24/7, 365. Во овој момент, во оваа секунда, каква е твојата лична енергија, мотивација, ангажман, посветеност за понатамошна работа? Полни батерии до даска. Добро. Андрей Петров Што? ќе го спушти знамето. Па нели таму им е стратешка определба да го уморат? Андрей Петров е кажал дека е стратешка определба да те остават да работиш, ќе се умориш. И они тогаш ќе дојдат на власт. Може би некој ќе се ума. Не верувам не. Но за сега полни батерии до крај. Идеи многу нови, постојано нови идеи, тоа е важно, бидејќи ако се истрошат идеите, тоа е тогаш лошо. Постојано нови идеи и отвореност за примање на идеи од други. И посветеност за напорна работа, целосна посветеност на функцијата која што обава. Мирка Велиновска, Зован Димитровски, Вица Боцевски, Жидар Даскаловски и Денко Скаловски, ви благодарам многу. Му благодарам на премиерот на Република Македонија, Никола Груевски, што толку храбро и отворено се соочи со 10 и 11 на сите можни прашања што можевме да ги поставиме. Се надевам, моја покана имаат веќе пратено, веднаш после Нова година во препорачени пратки, хард копи, Бранко Црвенковски, Пол Волерс и Иво Орав. Се надевам дека ќе покажат, ако не храброст, барем доблест да се појават и тие овдека доколку можат, сакаат и доколку, држи срцето. Што се однесува до нас, почитувани гледачи, се гледаме следниот петок со тема која нема да биде волку долга, волку интересна и со волку атрактивен гости, меѓутоа пак ќе биде во капацитетот на Миленко Неделковски шоу. На сите уште еднаш пријатна вечер или добро утро, како сакате. Благодарам и на вашата покана, и на прашањата, и сугестиите, и дискусиите што ги имав со сите представници вечера овдека. Ми беше задоволство. Уште еднаш пријатно и со здравје.